Возобновување на древните римски обичаи со акцент на познатиот празник Розалии, кој кај древните Римјани бил познат како празник на розите, е тематиката на содржините кои Музејот Теракота ќе ги понуди во рамките на Деветтата музејска ноќ, која ќе се одржи овој четврток. Музејот Теракота од Виница во рамките на проектот Музејска ноќ 2018 година, во соработка со Центарот за научни истражувања и промоција на културата ХМОС од Скопје, како дел од програмата Скупини романи, организира настан по повод древниот римски празник Розалии, празникот на розите. Целта е поширока промоција и популаризација на културното наследство од римскиот период, поврзани со современите македонски народни празници, верувања и обичаи. Во рамките на Музејската ноќ ќе постојат повеќе активности, значи ќе имаме дегустација на храна и вино според римските рецепти, рецитирање на поезија од древните римски поети, изложба на реплики од римскиот период, облека, накит, садови и слично, проекција на филм за Хераклеја, на археолошкиот локалитет Хераклеја. Празникот Розалии има долга традиција во римската култура, а кај нас најразните записи за прославите датираат од времето на владеењето на Доминицијан од 81 до 96 пред нашата ера, под чие влијание се формирала Колонија Флавија, денес познат како локалитет Скупи. Овој проект музејот го организира во соработка со Центарот за научни истражувања и промоција на културата ХМУС од Скопје, а е под покровителство на Министерството за култура и Општина Виница.